СДС го координира и управува Сојузот на синдикатите на Македонија, како на централно, така и на локално ниво. Во пресрет на протестот во сабота, организиран формално од ССМ, а логистички и технички од СДС, главните лица за контакт од општините се луѓе на СДС. Одговорен за логистика и организирање на луѓе и превоз за протестот на ССМ викендов од Куманово е Оливер Трајковски, шеф на штаб на СДС во населбата Зелен Рид, како и вработен во јавното претпријатие Чистота и зеленило во Куманово. На фотографијата го гледаме Оливер Трајковски, кој е сликан со кандидатот за градоначалник на Куманово од СДС Оливер Илиевски и носителот на листата Атина Мургашанска за локалните избори 2021 година. Од СДС и ССМ веќе не се ни кријат за соработката која имаат со една единствена цел. А таа цел не е барање за зголемување на платите, туку целта им е да наштетат на владата. ССМ и во Куманово и во другите општини е раководено од општинските организации на СДС. ССМ и СДС се веќе едно исто.